15 семејства на загинати бранители, 30 на полесно ранети бранители до ден денес се уште не се обештетени, а државата се грижи делумно за воените инвалиди и семејствата на загинатите бранители. Ацо Стојановски, воен инвалид од 2001, вели дека не е обештетен и дека и тој и други бранители од конфликт од 2001 се заборавени од државата. Погледнете книжката со која се легитимирам како воен инвалид, каква е мизерна во поглед на некоја книжка која што предходно беше. Значи, нас воените инвалиди, од три пати книжката е скината. Нас воените инвалиди, власта не сака да не обештети. Премиерот, овде беше бившиот премиер или министер за внатрешни работи, се поклонува пред споменикот на поминатите бранители, а 15 имења се испишани на полицајци кои што не се обештетени. Има добиено дописи како министер за внатрешни работи во својство на представник на пензионираните полициски службеници преку независниот синдикат писмен допис му испративме и како премиер на време привремен премиер на владата истиот допис го има добиено и сега се појавува овде пред споменикот кој што го направи ВМРО-ДПМ да чествува. Каде бевте 22 години до сега? Денеска на одбележувањето на годишнината од почетокот на акцијата на македонските безбедносни сили, која резултираше со истиснување на припадниците на ОНА од Тетовското кале, стратешка позиција од каде 15-ти на дена ги напаѓаа безбедносните сили позиционирани во градот и тетовските населби. 22 години никој не се сеќава на нив. 15-ти на семејства на загинати бранители, како и 30-ти на полесно ранети бранители, до ден денес се уште се необештетени. Ние, македонските бранители од 2001-та, победивме на секаде каде што имавме наредба да војуваме. Изгубија политичарите, изгубија тогашните колебливи политичари кои подлегнаа под силните притисоци на меѓународната заедница. Од друга страна, гледајќи на војната од 2001-та од денешен аспект, со сето моје дополнително стекнато животно, професионално и политичко искуство, најверојатно така и било подобро, бидејќи доколку конфликтот не беше пресечен и сопрен во таа веќе напредна фаза, постоеше опасност од негово прераснување во крвава меѓуетничка војна со безбор жртви, страдања и разрушувања. Опозицијската ВМРО-ДПМН најави дека во текот на оваа недела ќе поднесе законски измени со цел обештетување на семејствата на загинатите бранители кои досега не биле обештетени. Очекувам широк консензус по однос на ова прашање, очекувам поддршка од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Можам да изразам жалење денеска што не видовме представници од Министерството за одбрана, за кои што сметам дека овој ден требаше да биде искористен, значи исто така да испратат делегација. Одбележувањето на годишнината почна со пеење на државната химна и едноминутно молчење за оддавање почет на сите бранители кои во 2001 загинаа во одбрана на државата.